Млади лица до 29 годишна возраст веќе може да конкурираат на огласот за бесплатни обуки за предприемништво што го објави Агенцијата за вработување. По обуките, младите ќе можат да изготват бизнис план и со него да конкурираат за останатите мерки за вработување што ги нуди државата. Обуките ќе траат до 1 декември и со нив е предвидено да бидат офатени 950 лица. Ке се спроведуваат од страна на консултантски компании на ниво на цела Македонија. Со тоа што оваа обука е наменета само за младите до 29 годишна возраст, ги повикувам сите оние кои што имаат најмалку средно образование, се евидентирани во Агенцијата за вработување или ќе се евидентираат во наредниот период, да се пријават на оваа мерка, да ја добијат бесплатната обука и на крајот нормално, доколку се заинтересирани, да ги финансираме со некои од нашите мерки или пак истиот тој бизнес план на крајот што ќе го добијат, да го употребат во која било комерцијална банка за реализација на својата бизнес идеја. Значи, овој проект е финансиран од Европската Унија. Вредноста на оваа обука заедно со изработката на бизнес планите со експертите ќе чини околу 300.000 евра. И 300.000 евра со тоа што обуката трае 5 дена и потоа ќе биде изработен бизнес планот. Значи, вкупно околу 45 часа вредност на ангажман на експерт кој што ќе им помогне на сите млади лица да изработат на крајот успешен бизнис план кој што ќе биде изфинансиран, како што реков, со грантот, со кредитирање или пак во која било друга комерцијална банка во Република Македонија. Оваа мерка појасни директорот Поповски, порано беше во рамки на самовработувањето со грант, но сега се спроведува посебно со цел конкретна едукација и поголем потик за предприемништвото. Одговарајќи на новинарски прашања, Поповски истакна дека во првиот оглас за грант објавен во март годинава, од пријавените 1.250.440 биле лица до 29 години. До сега 40 до 45% од грантовите се доделени на млади лица што покажува голема заинтересираност, рече директорот Поповски.